Преселба за подобар живот и полесен, наместо спокој и мир, Цвета Василевска во третата доба се соочува со секојдневен страф и немир. Се почнува откако пред повеќе од една година, од Охрид се преселува во скопската населба Драчево. 18-годишник вели досега 4 пати насилно и влегол дома, иземал пари и телефон, но вчера и физички ја нападнал, ја влечел по подот во домот за да му каже каде се парите. Вчера како се седев, дојде од кај прозориве одавне, да зирне. Искочив ја му викам што сакаш и тој ме фати за уста и ме влече унутра. Покажи го джемперот. И еве го джемпер ми го скина и сите копчина и доле на патос. И овде сум удрена. Еднеш ми го дигна новчаникот со све пари, а на два пати по еден мобилен телефон ми дига. Цвета прима хронична терапија. Незината керка Мири Василевска, која се јави во Канал 5, за да побара преку нашиот медиум полицијата побрзо да го реши случајот, вели дека секојдневно ја посетува мајка си, токму поради честите упади во незиниот дом. Мојата мајка живе овдека, година и пол, значи, и на 2-3 месеци еднаш и се случува ова, да ова момче упаѓа овдека. Мајка ми нема ни пари, ни ништо овдека оставено, јас си донесувам и храна и лекови, пошто знам што се случува во оваа населба. Значи, сосема безпотребно ја извадуваат од памет, али вчера ми се чини достигна врхунец проблемот, затоа што он нагарнал на незина снага. Она е со лекови, она е болна, ако нешто и било, тоа ќе било на крај со смртен исход. 18-годишникот не ограбувал само во домот на Цвета, туку низ повеќе домови во Драчево. Вчера во полицијата пријавил првиот сосед на Цвета, а во полицијскиот извештај пишува дека сторителот го искористил отсутството на соседот, кој ја оставил отклучена вратата од неговата куќа, влегол внатре и одзел чанта во која имало паричник со 1000 денари и лични документи. Од МВР велат дека работат на расчистување на случајот.